Европската Унија и САД го поздравија исходот од вчерашните преговори меѓу лидерите на четирите најголеми политички партии во Македонија. Изборите се шанса за враќање на евроатланскиот пат, порачуваат од Брисел. Еврокомесарите Федерика Могерини и Јоханес Хан во заедничко сообштение го поздравуваат договорот на четирите политички партии, оценувајќи дека донеле повеќе важни одлуки за имплементирање на договорот од Пржино, меѓу нив и закажувањето на изборите за 11 декември. Ги повикуваме сите политички партии стрикно да ја почитуваат кредибилноста на изборниот процес, да им дозволат на граѓаните слободен избор, а по изборите да формираат влада која ќе се зафати со суштински реформи и ќе работи во интерес на сите граѓани, се наведува во сообштението. Функционерите на Европската Унија повикуваат до крај да се спроведе ланскиот политички договор, вклучително итните реформски приоритети.